Утреке се одржи првиот јурочки фестивал во Крвинското село Радање, чија цел е промоција на јурочката музика и култура. Утре ќе почне од 11 саат ќе биде отварањето. Што значи дека на тоа отварањето што ќе има? Ќе има фолклорни групи, после ќе има исто така пелюванство ќе има, ќе има концерт кој што ќе дојде човек на нашата фестивал, ќе даде концерт Джунет Шентюрк се вика пејач од Турска, некој пејач што се вика од популярните еден пејач. Овај фестивал прв пат се организира на овај район Штипскиот, Штипек во Карбинци. Во фестивалот ја сакаме ние нашата култура да ја запознаеме во светот, сакаме да се запознаеме, мислам, сите обичајави нашиот на овај район.